денеска е навистина историски ден за Македонија, ден во кој можеме да го поправиме тоа што го испуштивме во 2008 година. Мислам дека дури на денешните дискусии на министри за надворешни работи, за одбрана и премиери, станува јасно дека една од позитивните, недвосмислено позитивните вести на овој самит ќе биде поканата која што ќе добие Република Македонија. Денеска сите честитаа, искористија прилика да и честитаат Македонија за огромниот пробив и целиот аудиториум не награди со аплауз за тоа што навистина се свесни дека ова историски ден за Македонија, но важен е и како ден на НАТО, дека шансата за членство функционира, дека отворените врати се навистина отворени и дека ако знаете што сакате, ако знаете што треба да направите, дека шансите постојат. Република Македонија ја испушти шансата во 2008 година и видовме толку колку тоа не чинеше како држава и како луѓе. Денеска убедени сме дека таа грешка ќе ја поправиме и дека историската шанса Македонија ќе ја искористи. Тоа е благодарение на напорот, на жртвите, на одлуките кои што ги носеа граѓаните на нашата држава, кои што ги носеа институциите, и јас сум убедена дека и на референдумот истите ќе бидат потврдени. Денеска Македонија ќе добие зеленото светло од сите најмокни држави во светот да ја добие поканата за НАТО, која во 2008 година буквално од рака ни излезе.